Драги ученици, добродојдовте во Е-училница. Јас сум Сања Стојанова, одделенски наставник во Општинското основно училиште Љубен Лапе од Скопје. Денес ќе ви одржам час по македонски јазик за прво одделение. За овој час имаме рецитирање на стихотворбата „Зима“. Цели на часот: ученикот да ја разбере и да ја доживее содржината на стихотворбата, да научи правилно да ја рецитира, правилно да ги употребува интерпункцииските знаци при рецитирање, а тоа се точка, запирка, прашалник и извичник, и да ги утврди поимите строфа и стих. Материјал кој ќе ви биде потребен за овој час: тетратката по македонски јазик и училишниот прибор. На овој час изразно ќе ја рецитираме стихотворбата „Зима“. При изразното рецитирање треба да внимаваме на интерпункцииските знаци, начинот на изговор на текстот, да не е премногу гласно или тивко. Стихотворбата „Зима“ е составена од три строфи. Секоја строфа има по четири стиха. Да се потсетиме, што е стих, а што е строфа. Стих е еден ред од строфата, а строфата е дел од стихотворбата составена од повеќе стихови. Сега вие внимателно ќе слушате како ја рецитирам стихотворбата, а потоа заедно со мене и вие ќе ја рецитирате. Да се потсетиме на стихотворбата која ја обработувавме минатиот час. „Зима“. Зима, зима, снеже има, радост носи, студот коси. Зима, зима, ветер има, не е шега, студот стега. Зима, зима, снегулки има, снегулки фини, мали балерини. Ученици, при рецитирањето на стихотворбата „Зима“, некаде рецитирав бавно, некаде рецитирав побрзо, а на некои места подзастанав. Тоа го направив бидејќи правилно ги употребив интерпункцииските знаци. Секогаш кога се рецитира стихотворба, треба да се внимава на правилната употреба на овие знаци. Ученици, јас ви ја изрецитирав целата стихотворба, а сега имате за задача и вие изразно да ја изрецитирате стихотворбата. Тоа ќе го направиме на следниот начин. Јас ќе ви ја рецитирам првата строфа, а вие заедно со мене ќе ги повторувате истите зборови. Зима, зима, снеже има, радост носи, студот коси. На истиот начин ќе ја изрецитираме и втората и третата строфа. Зима, зима, ветер има, не е шега, студот стега. Сега третата строфа. Зима, зима, снегулки има, снегулки фини, мали балерини. Откако ги изрецитиравме сите строфи поединечно, сега ќе ја изрецитираме заедно целата стихотворба. Зима, зима, снеже има, радост носи, студот коси. Зима, зима, ветер има, не е шега, студот стега. Зима, зима, снегулки има, снегулки фини, мали балерини. Ученици, сега имате за задача во вашите тетратки да ја илустрирате стихотворбата „Зима“. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успешна работа.